Традиционално по повод на големиот христијански празник Великден, Центарот за култура Асо Шопов Штип организираше работилница на тема Великден како дел од манифестацијата Шарено Великденско јајце. Учениците од Штипското основно училиште Ванчо Прке во различни техники изработија цртежи со символот на овој празник и истите ќе бидат изложени во четврток, кога ќе бидат представени останатите великденски декорации кои ги подготват учениците од петте основни училишта и двете детски градинки. Еве втора година подред организира денеска се одража веќе работилница на тема Великден со деца од основното училиште Ванчо Прак. Исто така планираме и на самиот ден кога ќе биде манифестацијата да се одражи за прв пат работилница на тема традиционално фарбање, боење на великденски јајца. По идеја на еден од членовите на жирито за оваа година. Во самата работилница беа вклучени негде околу 20-тина основци од Ванчо Прке, а мислам дека и во самата работилница која што ќе биде во четвртот негде ќе имаме околу 25 дечиња. А за другите, за штандовите кои што ќе се бира, се вклучени сите училишта и се вклучени децата од, мислам дека од четврто до осмо одделение. Шарени великденски јајца во кошница, цвеќиња, зајчиња, пилиња беа дел од мотивите кои учениците на свој начин ги прикажаа на цртежите. Ликовните дела ги изработуваа во повеќе техники. Епа, денеска треба да цртаме цртежи на тема за Великден и мојата замисла е зајче со јајца. Мојата замисла е зајче да цртам, денеска цртаме. Нашите цртежи ги бидат после изложени во четврток. Поедноставно ни кажаа да цртаме и после кој ќе го нацртаме се за тоа, ќе ни дават избор на фломастерите пред ни такви работи за со шо да го обоеме цртеж. Манифестацијата Шарено Великденско јајце оваа година ќе се одржи по седми пат и како активност е влезена во програмата на Центарот за култура Ацо Шопов, затоа што е белек на зачувување на традицијата.